Отворањето на граничниот премин Клепало сѐ поизвесно. Во недела ќе се асфалтира и патот од Берово до граничниот премин Клепало, делница долга 21,5 километри. Асфалтирањето на патот, но и отварањето на новиот граничен премин кон Бугарија е нешто што беровци го очекуваат многу одамна. Па најважно сѐ е поврзување на општината на 50 километри со автопат до сите европски дестинации. А развивање на туризмот, гранката на која општина Берово се потпира од поодамна, развивање на приватниот сектор, бидејќи ќе бидеме поврзани со добар пат, односно во близина на овој автопат. Активностите за асфалтирање на патот доаѓаат по најавите за отворање на новиот граничен премин, што уште на почетокот на годинава ги дадоа владини претставници од македонска и бугарска страна. Практично ние како влади ќе направиме сѐ што е можно и во наша моќ да тоа биде што е можно по. Една од можностите е и заедничка царинска контрола на тој дел од границата. Европейското законодателство го позволява. Трябва да се вземе решение на територията на коя от държавите ще смесения наряд, смесения екип. Во текот на минатото лето, од бугарска страна беа асфалтирани 15 километри пат во правец на Клепало. Со отварањето на граничниот премин Клепало, патувањето од Берово до бугарската општина Струмјани ќе се скрати за околу 130 километри, а до Бугарија од Берово ќе се стигнува за само половина час.